Јас сум многу задоволен од тој проект. Тоа е еден од 40 проекти за младите. Знаете дека минатата, односно на почетокот на оваа година, нешто на крајот на минатата, нешто на почетокот на оваа година, објавивме 40 проекти за младите во Република Македонија. Еден од позначајните проекти беше да им се овозможи на студентите бесплатен јавен превоз во јавното сообраќајно претпријатие во Скопје. Откако тоа се овозможи, 22.000 студенти извадија легитимации за слободен бесплатен превоз и практично околу 400.000 евра секој месец се заштедуваат кај студентите. Тие 400.000 евра што треба да ги платат за превоз остануваат во џебовите на студентите. Тоа на годишно ниво, ако се одземат оние месеци во летниот период кога не работат факултетите и кога не важат овие поволности, на годишно ниво тоа е над 3 милиони евра средства кои што наместо да ги уплатат и да платат за јавниот превоз, практично се задржуваат во џебовите на студентите и може да ги потрошат за некои нивни други приоритети. Ова е една од поуспешните мерки кои што ги промовиравме и веќе ги реализиравме. Значи, мерката не само што ја најавивме, не само што ја ветивме, туку и веднаш ја реализиравме, веднаш ја ставивме во функција и веќе студентите масовно ја користат оваа мерка. Така и со голем број од другите проекти, 40, многу од нив веќе се во функција, некои од нив се во подготовка и некои од нив се во завршна фаза на подготовка. Тоа што сме го ветиле, тие 40 проекти што ги ветивме, ќе бидат исполнети, дел од нив се веќе исполнети, дел од нив се во фаза на подготовка за исполнување.